Од тестот број 7 ќе разгледаме задача број 4 од втор тематски тест по математика за осмо оделение. Задачата гласи: пресметај ја вредноста на изразот 8 на квадрат по 8 на петта врз 8 на шеста, тоа во заграда, бидејќи јас сметам дека не треба заграда, бидејќи тука нема запишано показател. Ако авторот имал намера ова да биди во заградата на некој показател, тогаш е во ред. Сеедно, минус 3 по корен од 2 по 8 плус 3 по 8 на квадрат. Во броител имаме множење на степени со еднакви основи. Еднаквата заедничката основа ја степенуваме со збирот на показателите. 2 плус 5. Именителот го препишавме 8. Минус 3 пати по корен од 2 по 8 е корен од 16. Плус 3 пати по 8 на квадрат. 8 на квадрат е 64. Еднакво. Ќе имаме 8 на седма врз 8 на шеста, минус 3 пати по корен од 16 е 4, плус 3 пати по 64 е 192. Делење на степени со еднакви основи, 8 на седма врз 8 на шеста е 8 на 7 минус 6 показател, минус 3 по 4, 12, и ова плус 192 го препишуваме. 8 на 7 минус 6, 1. 8 на прва е 8, минус 12 плус 92. И сега тоа да пресметаме. Минус 12 плус 192 е минус 180, плус 8 е 188. Вредноста на овој израз е 188. Благодарам за вашето внимание.